30% од жените во Македонија не можат да си овозможат да имаат правилна менструална хигиена за време на циклусот. Од Здружението Маго со порака дека производите за менструален циклус не се луксуз, туку основна потреба што секоја жена ја има во менструалниот период. Неправилната хигиена може да доведе до кожни и други заболувања. Колку ни се подостапни, толку подобро ќе ни биде одржувањето на менструалната хигиена, а со тоа ќе ни се намалат и ризиците за, во случај генитоуринарни инфекции или кожни инфекции кои што може да настанат, кои што понатаму ќе имаат импликации на репродуктивното здравје, доколку жените и девојките немаат достапност до соодветни продукти за одржување на менструалната хигиена. Во јужните делови од Европа, девојчињата добиваат циклуси на помала возраст, од 9-годишна возраст, каде што треба навистина подобра едукација, објаснуваат гинеколозите. Има еден процент на намалување, односно порано да се јавува кај девојчињата, и затоа тука ни е многу важно општеството, родителите, наставните институции, за да обезбедиме најпрво соодветни информации за како девојчињата да почнат да се грижат и како да се одржува таа менструална хигиена, бидејќи е многу важна. Репродуктивниот период од животот на жената е најдолгиот всушност период. Тој ни е од 15-тата до 50-тата година од животот. Дием дрогериите заедно со Здружението Маго организираат акции на неколку локации во училишта и на факултетите со цел да се има достапност до хигиенски влошки.